тоа е срам за јавното обвинителство во Република Македонија во тоа време, што се случувало и како било злоупотребено. Веројатно не се повлекува од обвинението, тоа е нивно право, јас тоа го почитувам до самиот крај, иако е јасно како бел ден, од проста причина, според мое убедување, единствено за да до крај не го потврдат и самите обвинители срамот врз државното јавно обвинителство, односно за обвинителството за организиран криминал кое што го спроведувало ваквиот предмет. Но секако, драго ми е што јавноста го следеше целиот процес, буквално беше онлайн се што се случуваше. Јас верувам дека ќе дочекам правда. Треба да веруваат и граѓаните дека ако се правични, ако не се виновни, ќе ја дочекат правдата. Во Македонија повеќе нема влијание врз правосудството. Правосудството во Македонија работи исклучиво по свое убедување, согласно устав и закон, и тоа единствено така мора да остане. Очекувате ли обвинителите кои што го поведоа да одговараат пред Советот на јавни обвинители, може? Ние имаме покренато и кривични пријави, колку што знам јас, со адвокатите. Против обвинителите? Против обвинителите кои што го организирале целиот овој процес. Сега повеќе од јасно, сведокот го потврди тоа, како го монтирале, како го терале, буквално недозволиво со целиот овој процес. Секако полагам надеж кон моите бранители дека до крај ќе ги истуркаат процесите, заради тоа што неказнивоста за било што во нашата земја значи и повтарање на глупостите или делата кои што во минатото се случувале.